Ми постави ултиматум вчера. Или ќе се земеме, или ќе се разделиме. Ми даде 2-3 дена да одлучам и ако не одлучам, толку е. Јас сум Јелена Јованова и го толкувам ликот на Милена Илиевска во серијата На терапија. Веќе подолго време сум влюбена во друг човек. Многу интересно што досега никогаш не си ми го спомнала тоа. Јас пак мислев цело време тоа ти спомнала. Веќе цела година. Милена е 30 годишен анестезиолог, елоквентна и интелигентна девојка, која што доаѓа од провинција во Скопје. Тоа е девојка која што знае да го добие тоа што го сака. Страв ти е дека ќе ме види жената или ти е страв дека јас ќе ја видам неа? Многу често е свесна за сите свои квалитети кои што ги поседува. Не е случајно што се спиела со него веднаш по нашиот разговор за прекинување на терапијата. Сакаш да ми кажеш дека ова го правам за да ти вратам? Лабоко во себе зборуваме за и гледаме еден доста емотивен и ранлив човек. Само едно кажи ми. Ме сакаш или не? Ќе го видиме во сите нивни сесии што треба да го откриеме и што мене ми беше предизвик да утврдиме дали на вистина Милена е пореметена личност или пак е на вистина влюбена во доктор Терзиев и доктор Терзиев во неа.